Млади фотографи ги идентификуваа најзагадените делови на Тетово, додека уметниците преку својата уметност во деветте реализирани слики изразија како би сакале да изгледаат овие делови на градот. Еко-изложбата, која е реализирана од Здружението Мултикултура во соработка со младите уметници, има за цел да ја подигне свеста кај граѓаните за чиста и добро управувана животна средина. Денеска Здружение Мултикултура во рамките на проектот Позитивни промени за менаџирање на комуналниот отпад во општина Тетово организира еко-изложба. Изложбата се организира заедно со млади уметници од градот Тетово, кој најпрво ги идентификува најкритичните места со отпад во град Тетово и истите ги слика и на начинот на кој тие мислат дека овие места треба да изгледат. Значи, тие сакат чист град и чист воздух истовремено. Акцијата се организира заедно со Фондацијата Отворено општество Македонија. Во рамките на проектот исто така се организирани и некои други акции, почнувајќи со потребата за идентификација и организирање на подземјени контејнери. И тоа исто така беше акцијата која беше спроведена од младите од општина Тетово. Значи, младите сакаат чиста животна средина, но исто така изразуваат желба одржување на оваа средина заедно со сите актери во градот, не само да очекуваме од општина Тетово. Делата на изложбата беа изработени од неколкумина ученици од средните училишта во Тетово.